Од обид за дефокусирање на јавноста од прифатената албанска платформа до притисок врз медиумите кои не се под контрола на Бихачка. Вака јавноста гледа на одредувањето притвор за Сеат Кочан, собственикот на Трансмет и ТВ Нова, осомничен во случајот труст на специјалното јавно обвинителство. Упатените велат дека зад одлуката за притвор не постојат правни образложенија, туку политичка мотивираност. Медиумите, посебно опозицијските, знае за притворот на Кочан уште пред одбраната да го добие решението, а со тоа се крена и еуфорија за определувањето на мерката притвор, која многумина ја толкуваа како намерно дефокусирање на јавноста од прифаќањето на албанската платформа. Кривичниот суд веќе еднаш го одби барањето за притвор со образложение дека не постои правна основа, а по поднесената жалба од страна на СЈО, Кривичниот совет под палката на Гордана Димова ја преиначи одлуката. Познавачите велат дека освен немањето на правен основ, ова може слободно да се толкува и како атак против медиумите преку СЈО, до толку повеќе и што специјалното обвинителство влези и во МПМ, која управува со трите водечки дневни весници, Дневник, Вест и Утрински весник, како и во Сител и Канал 5. Судијката Гордана Димова, инаку е поранешна сопруга на екс-министерот од редовите на СДСМ Владо Димов, кој беше и обвинет за корупција во 2005 година. Таа е избрана за судија во 1987 година, а потоа реизбрана со политичка одлука во 96-та. Димова е една од 600 судии кои беа избрани или реизбрани за судии од тогашната власт на СДСМ со едно гласање во собранието без присуство на опозицијата.